Југоистокот од денес само со едно лице со ковид-19. Струмичките епидемиолози официјално потврдија дека на сите кои беа во самоизолација по направените два последователни теста се негативни. Имено со ова се потврдува дека целиот микрорегион нема заразени лица со коронавирусот. Мал е бројот и на лицата кои се во самоизолација, односно само седумина. Станува збор за лица кои што едното е од општина Ново Село, а другото е од општина Босилово. Лица кои што беа диагностицирани како позитивни, но меѓутоа импортирани од странство, кои што не се всушност локална трансмисија и тоа е како добар епидемиолошки показател за територијата ние која што ја покриваме. За среќа од денес веќе Центар за јавно здравје кој што ги покрива овие територии сме со нула позитивни лица на ковид-19. Лицето кое од вчера се впиша на епидемиолошката карта на заболени од ковид-19 во земјава е повратник од странство кој по престојот во карантин ги развило симптомите, а по лекарскиот наот е испратен на Одделението за инфектологија во Битола. Од Здравен дом Валандово смируваат дека за валандовчани нема место за паника. Лицето кое статистички е евидентирано како заболено од општина Валандово, се наоѓало во државен карантин во хотел Моника во Битола. Таму ги има пројавено симптомите и пренесен е на инфективно одделение во клиничка болница Битола. Значи, тука можеме да кажеме дека нема простор за паники, лицето нема контактирано со никој од жителите на општина Валандово и дека може да бидат спокојни. Од вчера и официјално Радовиш ги избриша регистрираните четири пациенти од евиденција за ковид-19. Негативни се и нивните тестови. Епидемиолозите се децидни пак. Нема место за опуштање. Задолжително е следење на препораките на надлежните, оти вирусот не е целосно исчезнат.